Добар ден, 16 часот и 15 минути, време за секојдневната рубрика на 24 вести, очи во очи, во која што вие сите оние кои што не следите, ќе може да ги изразите вашите ставови, вашите мислења во поглед на оние актуелности на сите оние дневни настани кои што се случуваат во главниот град, меѓутоа и во целата Република Македонија, како обштествени, така и политички. Она што деновиве е актуелно, за жал, не е некоја добра пригода, не е добар повод, туку се поплавите кои што пред 8 дена го погодија Скопското подрачје, каде што најпогодени се неколку села, помеѓу кои Стајковци, Смилковци, Црешево и околината. Меѓутоа, едно прашање кое што е од исклучителна важност, може би најважно во постпоплавните денови, е тоа како ќе се распределат средствата кои што граѓаните неуморно и несебично веќе 8 дена преку Црвениот крст ги донираат. Токму распределбата на овие средства беше дел од вчерашната дискусија на Собранието на Република Македонија, кое што донесе 20 заклучоци на предлог на пратениците Илија Димовски и Талат Џафери, кои што би требало да представуваат водилка во санирањето на штетите, меѓутоа и во обештетувањето на семејствата на најпогодените и на оние кои што претрпеа и човечки загуби. Инаку се вели со усвоените заклучоци, меѓу другото, Собранието бара од владата да го реализира заклучокот за авансно обештетување на погодените семејства и да предложи да се ангажира за брза проценка на штетите, а државните институции да преземат законски мерки против оние кои ја злоупотребуваат настанатата состојба за финансиска корист. Имено Црвениот крст како еден од најинволвираните во целата оваа приказна со обештетувањето на семејствата и за прибирањето на оние финансиски донации и средства од граѓаните, соопшти дека над 637 милијади евра до денеска се собрани преку сметката на Фондот за солидарност преку мобилниот телефон. Ова го потврдија, го кажа денеска од самиот Црвен крст. Имено во прилогот кој имате можност да го проследите во дневникот кој што доаѓа, колешката Марина Узунов разговараше со Саид Саити, генералниот секретар на Црвениот крст, кој посочува дека нема точен датум кога граѓаните кои ги претрпеа штетите од поројниот дожд и времето што го зафати регионот ќе добијат од парите кои што се донирани во Црвениот крст. Меѓутоа велат дека распределбата на овие средства што се уплатени на сметката на солидарниот фонд и парите што се собрани преку мобилниот телефон ќе стартуваат веднаш што ми ја добијат листата од владата откако ќе се направи проценка на штетите. Значи, накратко кажано, прво ќе треба да се направи проценка, а потоа да се распределат средствата. Во продолжение, токму дел од разговорот кој што колешката Марина Узунов го водеше со генералниот секретар на Црвениот крст. Момент кој се третира, односно од кој се поаѓа, се проценките кои комисиите на владата ги прават на терен, тие се стручни лица, тие се комисии составени од професионални организации во државата и тие ја прават првичната проценка. Да направиме една разлика помеѓу тоа што значи увид на терен и тоа што значи пресметка на штета. Ова го зборувам за да добиеме одговор од кога ќе почне трансформирањето, односно префрлувањето на средствата на корисниците. По завршувањето на проценката, која е период подолг од правењето на увидот, увидот се очекува да заврши оваа недела кон среда. После тој рок неколку дена се потребни да се направат пресметка на штетите, од кога таа комисија или тие комисии, бидејќи се повеќе на број, значи за различна намена служат, али имат крајна цел да ја утврдат целокупната состојба, кога ќе излеза со нивните крајни и конечни проценки на штетите, тогаш Црвениот крст на Република Македонија, повторно користејќи ги своите форми за оценка, проценка и така натака, и консултирајќи ги тие штети, ќе направи, значи, префрлување на средствата на трансакциските сметки на лицата кои претрпеле одредени штети. Секако тоа нема да биде линеарно, него ќе биде категоризирано врз основа на висината на штетата, а таа категоризација веројатно ќе има и во проценките кои ги прави комисијата. Оваа пракса не е нова, значи тоа го применивме минатата година кога беа поплавите во Источна Македонија. Поделивме околу 30 милиони денари кои беа собрани без никаква забелешка од ниеден корисник и од ниеден субјект, значи апсолутно транспарентно беше сето тоа направено. Тоа беше така и случајот со минатата година со Тетово, исто така таму имавме собрано средства и ги префрливме на овој принцип и нема никаква причина оваа година да не биде така. Кога може да ги очекуваат граѓаните првите средства?
Значи, по завршувањето, по резултатите што ќе ги добиеме од комисиите, затоа што без одреден параметар не знаете како да ги дистрибуирате. Ние не знаеме како Црвен крст, кое семејство, колку штета има претрпено. Значи, по завршувањето на проценката од страна на комисиите, веднаш Црвениот крст ќе пристапи кон ова доделување на средства. Значи, од владата велат дека до среда, значи до задутре ќе заврши увидот на терен, и после тоа велат дека им треба неколку дена. Колку дена, навистина, не знам, треба да се обратите кај нив. Значи, велат дека им треба на комисиите неколку дена да ги направат пресметките. Значи, ние во овој момент не може да кажеме прецизно кога ќе ги добиеме. Јас не можам затоа што не ги водам комисиите. Така, тоа беше изјавата, излагањето на сајт САИТИ, генералниот секретар на Црвениот крст, а токму на оваа тема денеска ги слушаме и вашите ставови, мислења и коментари. Прво проценка, па потоа распределба на средства, точен датум не се знае. Добар ден за првиот гледач, повелете. Добар ден. Добар ден. А, еве вака, моето мислење е следно. Не може вака да се прави како што вели генералниот секретар на Црвен крст. Овие пари кои се уплатени преку телефон, овие пари кои народот ги дал, по мене, по завршување на уплата по 100 денари од мобилниот телефон, Црвениот крст треба веднаш да земе линеарно. Не тука процентуално, како што вели генералниот секретар, на секоја куќа да додели точно онолку пари кои ќе бидат поделени ако има 700.000 евра на 2.000 куќи или на 3.000 куќи, колку ќе се падне на секоја куќа треба да се дадат. А владата што донела заклучи по колку пари, поточно ти рекоа дека 100% ќе бидат обештени. Народ, тие пари ќе ги даде владата 100% да ги обештети. А овие пари се екстра од народот за народот. Тоа се доброволно дадени пари. Не може сега, ба видите, тука се кријат многу манипулации. Јас, како секогаш, порано сум бил активист во Црвен крст, знам 100% дека оние пари кои народот ги дава во Црвен крст за да се разделат на луѓето, никогаш не се 100% дадени на оние кои, на кои се наменети од народот за народот. Така да манипулација до манипулација, како има да чека комисија ова она, овие пари Црвениот крст мора да ги разтедели веднаш линеарно, а не после, па со право потоа се јавуваат граѓани кои велат, еве, парите се делат по партиска линија. Ајде да не мешаме партија, ама тие сами не терат вака да разлитуваат. Од мене толку ви благодарам. Ви благодарам и вам. Добар ден, веќе велиме за следниот гледач кој е на линија. Повелете со вашето мислење. Добар ден, секен ден ви посакувам на сите во 24 телевизија и за сите гледачи. Ви благодарим исто. Јас ќе кажам како првиот гледач, јас се сомневам дека ќе биде нешто решено, дека ќе биде 100% обештетени, бидејќи знаеме што се прави и знаеме како ланските поплави во Битолско, дека се уште некои неделени денар. Мислам дека оваа држава и со вчерашната седница се покажа дека не е власта се интересира за нивниот джеб и приоритетни ме пред се да прават панорамско тркаво и некои нивни работи што ги замислиле во овој период, кризен период на штета на граѓаните што ги снајде. Затоа они не сака од СДСМ да ги прифатат заклучоците, бидејќи со тие заклучоци ќе мора да ги преименат парите за панорамско тркаво, за други проекти што се во тек, за тендерот што е распишан за Луна паркот и пред се они бара одговорност има да се одговара тие што се највиновни да си го имаат некаква одговорност. Но сега видовме дека тие заклучоци не ги прифатија, се ставија некои нивни заклучоци, да видиме дали граѓаните сами ќе си кажат од поплавените подрачја за месец, месец и пол дали нешто добиле и дали се обештетени. А јас мислам и по моје мислење ова ќе
оди бавно по партиска линија и како се што оди во оваа наша држава. Благодарам и пријатно. Ви благодарам и вам. Добар ден веќе за следниот повелата. Ало, добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Па ја мислам дека прво најпрвин треба да се собере целокупната парична маса што се донира по основ на за помош на подрачјава за патени од негремето, што значи дека сумата што ја има Црвениот крст, сумата на донации на пари од нашата диаспора, сумата на донации што е од препријатијата, збориме за кеш пари, да се формира тој единствен фонд, а потоа тој истиот фонд линеарно треба да се распредели на оштетените. Ова од кој причини го кажам? Вака како што каже Црвениот крст, не може некој ќе има штета од 30.000 евра, некој може ќе има штета од 5.000 евра. И сега тој од 5.000 евра ќе добие помалце пари од Црвениот крст, а тој што има 30.000 евра, да кажеме, во наводници пријавено штета, ќе добие повеќе пари. Тоа е солидарен фонд. Ако е солидарен фонд, солидарно ќе се дели на сите подеднакво, како што последно време се инсистира во државава. Солидарно све да се дели. Па и покачување на пензии и таква е останата тута работа. Од тие причини, солидарно. Сумата на кеш пари, што е добиена по основ на помош, солидарно ќе се распредели на сите кои се оштетени или се пријавиле за оштета. Затоа што едно домакинство може да пријави сега и земјоделска штета, може да пријави и оштета на онаквото. Значи, прво треба да се расчисти за што ќе се даваат тие пари. Дали затоа што во овие проценти ќе биде опатено и земјоделското, и автомобилите, и куќите. Од тие причини би требало по мене така да се распредели. Значи, кеш пари солидарно, меѓутоа за оној дел кај што е, да кажеме, да се заземе заеднички став. Вака, како што кажува Црвениот крст, по списокот на проценки на владата, тоа ќе биде, ајде да не кажеме некој вулгарен збор, меѓутоа веќе биде на работа, гледаме како се случуваше циркузи со водата, со соковите, како знакото така и овде, очекам дека ќе имаме мрзаци, меѓутоа, што е тоа, ние во некој има на маката на другиот сака во матното да лови. Тоа е ние во карактерот и да не се озалажуваме. Али толку е, ќе видиме понатака како ќе оди. Али мислам дека треба солидарно, рамномерно, да не и да, а како волјука да биде списокот само од државата даден, значи за на кого да се дадат парите, но не и висина да се определува скала. Тоа Црвениот крст не треба да го заинтересира толку пријатно. Ви благодарам. Очекуваме веќе да го слушнеме мислењето на следниот гледач. Повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав од Куманово. Поздрав и до вас. Благодарам. За власта, да, уште од првиот ден се виде дека не е координирана. Затоа што на екипата на Телма и беше забранет влез кај што се собираше донации. Значи, за ситни работи им ги затворија вратите, а за покрупните да не зборуваме. Јасен да се даде линеарно за сите. Сите тука линеарно, сите настрада. Сите настрада и нема што тука на некого повеќе, на некого помалку. Линеарно на сите еднакво. Затоа што стихијата не ги бираше луѓето по партиска линија, него беа погодени сите. И против тоа сум. Против тоа сум, значи, обележијата на партијата што ги носат сега. Па тоа е за срам. Срамота е на ова сега голгота на луѓето. Значи, и партиските обележија, капа, мајца и се друго. Тоа е уште повеќе го иритира човекот. Значи, не сме еднакви. Се виде дека Груевски парадира. Парадира и тоа... како не како лидер на ДПМН, него како премиер. Немојте ме, више и ние се научивме покрај парламентот, покрај постапките негови, покрај и криминалите што ги правеше ова власт. Значи, се знаеме, не прават слепи. Значи, ние сме слепи и готово, граѓанинот е слеп и тој ќе ги купи изборите. Едно да ви кажам, не може душата на човека да ја купи.
Ето, благодарам много, пријатно. Ви благодарам вам за јамувањето. Бевме сведоци изминати веденови дека голем дел од политичарите, па и лидерите на најголемите партии, зема лопати во раце, влегоа во калуливите дворови. Дали народот тука ќе препознае искреност или не, останува да видиме. Меѓутоа, разговараме за средствата кои што треба да бидат поделени преку од Солидарниот фонд до оние најпогодените. Добар ден, велиме за следниот гледач. Повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Власта пресече. Убаво што пресече власта. Ајде власта прво нека направи ревизија на обиколницата. Дали обиколницата исправно направена? Зошто е доедено до таа голема штета? Ако веќе власта сака да прави што сака, онда нека направи една ревизија на обиколницата. Каде отиде водата? Зошто отиде водата? И зошто се случија тие несреќи? Толку од мене. Не сакам да задржавам, оставам и на другите да го кажа своето. Ви благодарам за вашиот изразен став. Веќе го слушаме наредниот гледач кој на линија. Повелете. Добар ден. Добар ден. Па јас мислам дека треба да се прекини со злоба за тоа што таквите тврдења дека се крадат хуманитарно донираните пари, е намерата само да се спречи секоја хуманитарна акција, дека му се помага на луѓето на терен, му се помага. Значи, кажано е, донесено е заклучок дека сите граѓани ќе бидат овештетени 100%. За секоја природна катастрофа треба време за санација. А намерата, значи, ова е толку злобно, да се спречи хуманитарна акција со цел да се обвинува за некаков криминал, па луѓе, си имате вре обвинителка 624 која ви е најстручна, најпаметна во се. Одете кај неа со факти, со докази, нека дели обвинение како честитки. Благодарам. Ви благодарам и вам. Повелете, велиме за следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Па мислам дека до сега тука слушнав некој дека обвинува дека наводно парите, значи, после проценка на поплатените семејства ќе биле делени по партијска линија. Па имам јас многу сведоќство дека не е така, дека овие лажат, дека, да речеме, дали пензиите во Македонија се делат по партијска припадност. Сите пензионери, па Вонив и Бранко Црвенковски, има зголемена пензија од ВМРО ДПМН и добива пензии зголемени за 70%. Значи, тоа лага дека се делеле пензии или пак некоја помош, нешто по партијска линија. Доста со тие лаги и спекулации ваша негативна енергија. Инако таа негативна енергија ваша, доста луѓе заминуваат од овој свет. Би сакал да го спомнам Кире Ковачев, кој се јавуваше во емисија, кој почина во петокот. Бог да го прости, да му подари царство небесно. Така, за ум да ни види, пошто таа, значи, негативна енергија, таа злоба, тој канибализам кој се шири на секаде во Македонија, мислам дека конечно треба да престани и да се очовечиме како луѓе. Велам, нека има забелишки, нека има критики, но сепак злоба, лаги, клевети, негативна енергија, раздор, достабеше, достабеше. Повелете на терен, имавте можност како власт да правите добри дела, не правевте. Е, шо е сега проблемот? Сега гледам пак во Битола исто, нали, шарена револуција, па таму фрлове, штлакале се бои, таму уништуваат македонски добра, а ваму сега загрижени за народов. Доста сте дволични, доста. Видите малце цивилизирани, културни и лојални кон Македонија. Лојални кон Македонија. Ајде, здрави, живи, поздрав. Ви благодарам за јавањето. Инаку, само да кажам накратко, 24 вести е медиум, и тие работи, сте власт, биле власт, не биле власт, 24 вести не била власт, не е власт, тоа е медиум кој што постои, кој што е на терен помеѓу луѓето, кој што снима, имате време и место, секој ден ги погледнете и нашите прилози, ни разговараме со луѓето кои што се инволвирани, а вие се до тоа имате можност на нашиот канал да го слушнете и во оваа емисија да го прокоментирате. Повелете, велам за следниот гледач. Добар ден, колега. Петар Христовски Пепи. Добар ден, повелете. Од Центо. Повелете, ве слушаме. Поздрав до сите колеги таму, поздрав до сите слушатели. Бог да го прости Кире Ковачев, пријател ми беше. Од МТВ сум го снимал на времето, МТВ. Значи, кратко, секогаш сум краток, знае Огнен. Одговорност. Одговорност. Прво,
никакви пари нема да добием. И я комшия, кой таму има родители, сам си прави живите, сам си прави, сам не чекам Пепи, я гледам парламент, викам цяла нощ, ке решат, ке добиете. Не чекам от никой, викам, ке цъкнем, ако чекам от ова власт. Сам си прави, сам си чисти, сам и така со синуете, со комшия, со саграта. Значи, отговорност първо, вчера гледав седмица, нема за търкала, нема за тоа, не требаше, требаше. Се одма да им се даде. А ова цървека никога не им се даде. Кога си направят све, кога имат, тогаш може да ги им дадат на некој нещо. Тоа не верувам ништо. Значи, тоа од мене. Сами си прават. Поздрав од Пепи до сите. Поздрав и до вас, ви благодариме. Добар ден за следниот. Ве слушаме. Добар ден за следниот гледач. Ве слушаме да го изразите вашето мислење околу тоа како ќе се обештетуваат граѓаните, како ќе се врши проценката на штетата. Имавте можност да слушнете изјавата на генералниот секретар на Црвениот крст. Повелете, ве слушаме. На линија сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Само еден краток коментар за оној од Прилеп Далек. Го поддржувам доколку не краде од државата, доколку го напушти работното место, седи дома, а зема плата. Само ќе ве молиме без лични квалификации и кон другите гледачи. Продолжувам друго. Повелете. Сега вака. Парите што се донираат, добро, од државата, нели парламентот се даваше. Не треба никој да се фали од никоја партија. Тие се народни пари. Значи народ, негови се лични тие пари. Кој сака нека шета со тие пари, џабе шета, треба народот да знае, немој мајтап да играат со него. Додека парите што јас сум ги донирал и други што ги донирале приватни, тие се нивни лични пари, значи тоа, тие може да се попалат. И 100 денари да донира, има право да се попали. А овие што фрла таму, ќе пратиме ова преку телефон, што се договара, ова ќе пратиме, се преку друг грб тоа го права. И тоа се на грбот на народот, на тие оштетени. И на крајот ќе ги избисат, тоа ми е најмногу криво. Ќе дадат се знае на кој. Толку. Ви благодарам за јавувањето, а го слушаме следниот гледач. Повелете. Добар ден. Добар ден, велиме за следниот гледач. Во меѓувреме, додека гледачот е подготвен да го слушнеме и нисме подготвени, само да подсетиме дека во моментот на терен владени комисии вршат увид што треба да се заврши во среда, подсетуваме, пошто ќе стартува проценката на штети и ќе биде составена листата. Ова го посочи и сајт и генералниот секретар на Црвениот крст, кој што вели, односно уверува, дека парите ќе се порелат транспарентно. Добар ден за следниот гледач, ве слушаме. Добар ден. Добар ден. До кога ќе го слушаме тој Тале? Што има брска сеја Црвенковски со неговата изјава? Црвенковски е минато. Ве молам, прекинете го тој човек, би ќе еднаш. Ви благодарам унапред. Повелете на темата. Добро, во ред, доколку човекот немаше што да каже на темата, може би следниот ќе има. Стоиме на располагање, ве слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Владата пресече, а сакам и да пресече за друго, да дај отчет колку пари се добијани од донации, мислам од другите држави, пошто знаеме дека и други држави упатија донации, и во пари, и во роба. Е па после да видиме тие пари која ќе ги прикажа, која ќе прикажа реалната сума на пари кои се стигнати од Македонија преку телефони, преку други донати, мислам дека има на тоа сето тие дека вода сметка кој како дали, колку дали, што донесот од фирми, од приватни, од невладини, од владини, не е битно. И тогаш кога сето тоа ќе го кажи таа на народот, и кога ќе донеси таква оценка, и кога ќе ги поднеси тие сметки,
Е, па тогаш да видиме дали ќе ги обештети по 100% и да знаеме дека тој народ таму е земјоделски, како што кажа самите, не само на вашата телевизија, значи на сите телевизии, кажа луѓето дека живеат од земјоделие. Неколку години нема да може да работи на тоа земјоделие. Е, па тогаш и тие пари да му ги даде на народот. А не само да се шета и со телефоните да јавува, па оку ќе донесиме, оно ќе донесиме, ова донесовне, она не. Значи, остајте го тоа, дајте да се види сето на дело, господине Груевски, да видиме што ќе направиш, што направи и како мисли тој народ да живе утре. А не ми прикажува на една телевизија, о, веќе како соба, куќата е и ламинат и се средено, кога е средија таа куќа толку најнаш, во три дена кога е средија таа куќа. Дали не па будали, мисля дека сме будали, решува проблемот. Или, а не, не дадуе нас на никого розови научари да гледаме. Не можам да сватам, и се уште не можам да сватам, зошто не вакви работи се работа, зошто едно вела, друго прат, трето работа. Не можам да го сватам и овој македонски народ кој се јавува овдека, кој вели дека се е розово, дека се е уво, дека само Груевски работи, па само ВМРО работи, па никој друг. Па кај овој народ други што тргне да оди да работи? Кај овој народ што даваше, што донира, што... Кај се другите држави? Ништо, само Груевски, ВМРО и никој друг. 100% проценти направија. Кога ги направија? Кога ги направија? Кога гледаме дека се уште се чисти, мене не ми е јасно зошто уште не пребудали. Благодарам и пријасно. Ви благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Видите, било за кои пари да се работи, тоа се народни пари. И владата што треба да ги даде, што вика дека ќе го обештети секој оштетен од поплавите, ќе го обештети со народните пари, со парите од буџетот, кој буџет стварно народот го полни. Башка овие донации што се даваат од преку јавување на телефони и од фирмите и од ова, тие пари мислам дека треба, по моје мислење, треба да се поделат линеарно за тоа што е, јас неколку пати тоа што сум се јавил, што сум донирал на преку телефонското јавување, сакам подеднакво да се поделат на тие, на секој онај оштетен, па макар испаднало и по денарче на човек. Мислам дека стварно треба тие пари да бидат, а владата тоа што ќе дава 100% обештетување на оние, тоа ќе зависи од проценката на ова, но чисто се сомневам дека и тука ќе се настапи правилно. Ќе има и тука неправилности, така да оставиме да видиме понатаму што. Меѓутоа, пак ќе речам, сите пари што се даваат, а власта може да стварно потражењето на опозицијата, она што беше поставено во парламентот, за непродуктивни вложувања, тие пари да се пренаменат во, знаете што значи, еве тоа панорамското тркало, 18 милиона евра, знаете тоа колку само фамилии ќе бидат обештетени. После ова што се поставува, после овие пари за осветлување на крстот во аеродром, па правењето на тој луна парк, како се вика, забавен парк, што ќе го прават, тоа се непродуктивни објекти кои не враќаат, а само се трошат народните пари. Така да убаво би било власта да го слушне гласот на народот и парите да ги пренамени од тие такви непродуктивни објекти и невулозни објекти во за помош на страданите од поплавата. Благодарам. Ви благодарам и вам за јавувањето. Слушнавме неколку различни спротивставни мислења, а го слушаме и веќе наредното повелете. Добар ден, млади господине. Добар ден и вам. Мирко од Прилеп, директор на прашањето. Повелете. Власта пресекла. Е, вака. Власта пресекла да не зимите пари. Значи, да парите кои треба да даде државата, после извршениот проценки. А за моите пари, јас што сум донирал 5-6 пати,
Не може власта да пресече. И да се палите като тая дала пари. Моите пари, вашите пари ще сте ги дали. Що сте ги дали, треба да види како еднократна помощ да им се подели на настраданите за во прво време да се стаја да си купат облеки, луѓето останали без облеки, останали боси, останали голи, останали, нема нощо да готва да скупят според челе решо или ова или она. Затоа, председател на Црвениот крст или секретар, што е, не го поддржувам. Тој не сме да се игра со донасите. Јас во четвртокот или средата, не може точно да се сетам, не е рабуш да ракото по помењето, реку, подалеку донасите кои ние сте ги донирале, кои ги донирале странците, мислам македонците од странство, кои донирале предпријатни и друго, подалеку од лепливите прсти на владата. Владата не може да се фали дека све е исплатено, а плаќава со мој и вашки пари. Значи, овие пари, ќе повторам уште еднаш, да се дада како еднократна помош на сите настрадани, линеарно, а не да ми зборува само председателот, па помош, па ќе видиме пописот, па ќе видиме колку... Тоа си е владата. Владата има ратни резерви за такви случаи. Од тие ратни резерви, златни ратни резерви, ќе си ги повлече парите и ќе даје, бидејќи ова е катастрофа, може да била и бомба атомска, може ова, може она, зеко држава тоа го поседува, треба и ние да го поседуваме. А не тие пари да се трошат по непродуктивни сврхи. И, како последно, ќе го замолам Босиот, Благоја Самаковски, тели нови чипови, да појди да го промени чипо. Бидете ни поздравени, пријатно попладне, и све ново вам и на вашата комплетна екипа. Пријатно и вам ви благодарам за јавувањето. Го слушаме веќе и наредниот гледач. Ало. Добар ден, ве слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Па вака, моето мислење е. Мислам, јас ќе коментирам ова се вашето прашање, дека после проценка прво да се изврши, па после ќе бидат платени обештетени ова она. По мене, значи, вака, тие се самите противречни самите на себе. Јас го слушав после 4 дена после овај трагичниот ден после катастрофата премиеров Емил Димитриев кој што каза дека на секое земјство што е оштетено ќе му биде исплатено авансно по 3000 евра, што е многу добро кога би било така. Меѓутоа сега, да се видовне што се овие 7-8 дена што се дешава таму, се одеше некаде да се санираат некои работи кои што се нивни привезеници по список, по кажано, по ова, по на, да не ги постриме тие работи сега. Меѓутоа, треба на сите луѓе тие, поред ова човечка помош таму се оди физичка, мислам, треба на сите тие обештетени луѓе да му се дајат на висина аванс, авансно, барем по 3000, ето минимум, можда треба и повеќе, да луѓето по-безболно го пребродат, е пребродат оваа криза. А после тоа, према проценките, како што ќе испанат, и тоа проценките да одат од куќа на куќа секоја, а не да се оди, ово е од Трајко, па ќе го прескочиме Петко, па ќе одиме кај некој таму Сречко. Не, него кај секого поденако. Оти оваа власт е толку заглавена во нечесни, во неубај, во криминални работи, нека барем сега на крајот предодењето да нешто направат корисно за луѓево. Толку од мене. Ви благодарам, пријатно. Ви благодарам и вам за јавувањето. Имаме време на кусо да вклучиме само уште еден гледач. Ве молиме, бидете куси во вашето излагање. Ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Во потполност се сложувам со предходниот гледач. Бидејќи овие денови имавме можности да видиме се и се што на телевизиите, она сликање, она шетање и собирање политички поени на грбот на настраданите. Но овдека на вистина станува за човечки фактор. Не е само невремето, не е само елементарна непогода, туку овде има удел и човечкиот фактор во целата оваа несреќа. Што значи, треба да се земе и одговорност, треба да се разгледа и одговорноста на оние кои што се директно вклучени во несреќата. Но би кажала дека само луѓето куси ме молам. Расподелување на помошта треба
навистина да се оди транспарентно, затоа што не сме ниту едно семејство, ниту една куќа да биде прескокната. Сите тие се настрадани и сите тие треба да добијат помош. Но овдека слушаме дека по партиска линија, по оваква или онаква, па слушам на некои телевизии комитите притекнале во помош, сето тоа се глупости, ве молам. Нека се знае точно каде оди помошта, граѓаните тоа го сакаат. Ви благодарам. Ви благодарам за сите ваши јавувања кои што имавме, може да ги слушнаме денеска. Допрва предстои, значи, да се распределуваат оние средства кои што се собрани. Меѓутоа, еве да почекаме до среда, како што се најавуваше, да биде завршена и онаа проценка теренска која што во моментов се одвива. Останете на програмата на 24 вести во 17:00, следува првиот дневник.